Ја следите емисијата Македонски корени од Сиднеј со вашите домакини Јони и Бети Треновски. Почитувани, како што знаете, секоја сабота оваа време е резервирано за разговор со наши гости. Наш денешен гостин е господин Сотир Костов, политички аналитичар, колумнист, публицист и поранешен обвинител, а истовремено и водител на подкастот Радар. Со него, како и секогаш, ќе разговараме за најактуелните политички и општествени теми од изминатите неколку дена, како и за прашања што не засегаат сите нас, без разлика каде живееме, почитувани. Покрај темите што ви ги најавивме на почетокот на емисијата, во денешниот разговор ќе отвориме и други значајни прашања. Еве неколку од нив. НАТО и Балканот, стратешка улога или само протокол? Македонија го зацврстува своето место во алијансата, но колку тоа навистина значи за стратешката стабилност на Балканот? Ескалација во Иран, ризици за регионот и светот. Конфликтот на Блискиот Исток се продлабочува. Кои се можните последици за глобалната стабилност и Балканот? Политички пресврти и кадровски промени во Македонија. Како новите политички движења и кадровските решенија влијаат врз довербата во институциите и стабилноста на владата? Економско-социјални предизвици, одлуки што влијаат врз граѓаните. Дали стратегијата на Економско-социјалниот совет на вистина ја намалува тензијата меѓу работниците и работодавачите или остануваат декларативни? НАТО, ЕУ и ограничувањата на автономијата. Дали традиционалниот пат кон Алијансата и Европската Унија ја ограничува стратегиската слобода на Македонија или е неопходен за заштита на државните интереси? Еднината на малите држави во глобален турбулентен свет. Мултилатерализмот слабее, големите сили се сврстуваат, а глобалните конфликти се продлабочуваат. Колку мали држави како Македонија навистина имаат простор за избор? Овие прашања, но и многу други почитувани вечерва ќе ги анализираме со Сотир Костов. За неколку моменти во студиото ќе ни се придружи експерт кој со години ја анализира македонската и светската политика. Бидете со нас за анализа без филтри, почитувани. Подгответе прашања и забелешки. Разговорот што ја отвара суштината започнува многу наскоро. Вечерва имаме ексклузивно гостување. Во студиото ќе се приклучи Сотир Костов, аналитичар кој со својата длабинска визија ја анализира Македонија, регионот и светот. Подгответе се за разговор што ќе отвори очи и ќе донесе вистинска анализа од прва рака. Почитувани, останете со нас за неколку моменти. Во студиово ќе влезе господин Сотир Костов, експерт кој ги познава сите сложени теми од политиката до геополитиката. Ова е вашата шанса да слушнете искрени и аргументирани одговори директно и без филтри. Подгответе се за еден вистински момент на увид. Во студиото за неколку секунди ќе пристигне Сотир Костов, човек кој со својата експертиза ја чита и играта на домашната и меѓународната сцена. Ова ќе биде разговор кој ќе ве донесе поблиску до суштината. Токму така, почитувани, не го пропуштајте моментот кога ќе ни се приклучи нашиот гостин, господин Сотир Костов. Ова е ексклузивна можност да го слушнете неговиот јасен став, аргументирана анализа и извонреден увид во случувањата што ја обликуваат иднината на Македонија. Подгответе се за интерактивен разговор, директни прашања и аргументирани објаснувања на најважните теми. За таа цел, преку видео поврзување, го покануваме господин Костов да ни се придружи во студиово на Македонски корени. Се надеваме дека нема да има проблем со поврзувањето и звучниот сигнал. Ако се е во ред, господин Костов, добро утро и добре дојдовте по кој знае кој пат во Македонски корени. Добро вечер или добар ден за вас. Дали се слушаме? Одлично се слушаме, повелете. Добро ве најдов, Бети и Јон, да сте ми живи и здрави. Поздрав за вас. За прв пат линкот сам го поставив. Синоќа Филип ме издаде, залутал кај девојката
ми се јавува са бајле рано и вика, тато, ќе се снајдеш сам, не се секире. Викам, ќе ми дојдеш, ќе ти кажам јас. Не се Било секире. како и да е. Следи, знаеш јазик, следи на англиски, вика, ќе се поврзиш. Добро ви јутро од мене, господине Костов. Ви благодариме што ја прифативте и денешнава покана да бидете заедно со нас и со сите наши вечерашни гледачи и слушатели и низ разговор да се обидеме да анализираме барем дел од она што се случуваше во последниве неколку денови во Македонија, но и пошироко на политичката сцена. Вечерашниот разговор се одлучивме да го започнеме со првата официјална посета на Македонија од страна на Марк Руте, секако откако е избран за генерален секретар на НАТО. За време на неговата посета тој имаше средби со државниот врв, вклучувајќи председателката, премиерот и председателот на собранието, а се обрати богами и пред противниците. Од овие средби се испратија силни пораки за улогата на Македонија во алијансата, регионалната стабилност и идните обврски на Македонија. Како вие ги оценувате пораките од средбите на генералниот секретар на НАТО со председателката и премиерот, особено во делот каде што беше истакнато дека Македонија е ценет сојузник, нагласувајќи го и издвојувањето на 2% од БДП за одбрана, но и дека НАТО нема да дозволи безбедносни празнини на Балканот. Дали ова сигнализира засилена стратешка позиционираност на Македонија или нешто друго? Јон, види, ја не сум некој фан на Руте, ама Руте многу пријатно ми изненади овој пат, да ти кажем. Бидејќи во минатото имаше неколку грешки кон Македонија, ама добро, тоа е дипломатија, тоа се меѓународни односи, тоа е НАТО. И можам да го разберам, а да го прифатам не. Али овој пат многу пријатно ми изненади. Прво отпаѓа варијантата дека многу било чудно зашто дошол во Македонија, па да испита дали Македонија може да служи за едно или друго, нема врска. Случајно, знаеш јас со кого живеам, случајно знам дека со месеци беше планирана оваа посета и протоколарно и како ивент и како се. Значи, ептен случајно се поклопија работите, коинциденција регионален, а всушност не е регионален судар, туку е глобален, ова што се случи и посетата на Руте во Македонија. Можеме да бидеме среќни што тој ја посети Македонија, значи и дава значење на Македонија. Да не забораваме, тој е прв човек на НАТО, генерален секретар. Второ, она што го говореше со председателката, она што го изјавија, истото се однесува и за работниот ручек што го имаше со премиерот Христијан Мицкоски. Секако неговиот настав во собранието кажува дека оној засврат што ние го приметивме по искусните аналитичари од пред 6-7 месеци полека се реализира. Веќе кога доаѓаат овие големи европски и светски дипломати не критикуваат, туку го гледат позитивното во Македонија и истакнуваат, и дури истакнуваат значењето на Македонија, што е факт као геополитички субјект, као раскрсница на Балканот, на јужното крило на Европа и така натаму. И нема ништо лошо во тоа да се каже дека ние сме било каков или таков фактор во НАТО, дека НАТО мисли за нас и дека во никој случај ние не сме сами. Ово имплицира, ово асоцира дека паѓаат теориите за наша изолираност. Виж да ви кажам, ако ние, нашето водство политичко, ако нашата меѓународна и дипломатска активност е погрешна, не е компатибилна со НАТО, со Европската унија и со големите светски играчи, Руте нема да дојде кај нас. Руте ќе ја смени агендата, ќе појде во Софија, ќе појде пример, ќе појде во Атина или не е битно каде, во Приштина, во Тирана, во Србија не знам дали ќе дојде, ама пожелно и таму да дојде, во Белград, и едноставно ќе не одмине. Не се случи тоа. Не се случи тоа. Ние сега треба трезвено да гледаме на овие работи. Дури тој отиде на едно тактичко оперативно ниво, се симна пониско од она војно-политичкото и отиде во касарна наша да му дадат рапорт и да виде нашата организационно техничка, логистичка подготвеност за одбранбени активности, се надевам, не за нападни активности,
Како така НАТО се уште во овој конфликт не е вклучен. Значи, моите комплименти, она што го кажа Руте за Македонија, за нашите лидери и за политиката што ја водат, дури сакајки не сакајки, ни даде едно големо признание, ако приметивте, кога Левица излезе со тој транспарентот, тој се обрати со зборовите и тоа смирено, без некоја вознемиреност или неодобрување на тој гест, вели, па еве, се гледа нивото на демократија во Република Македонија, значи Македонија и демократски созреала. Ете, на еден непланиран начин добивме комплимент кој за мене е многу битен, да ви кажам. Нас не учеја дека као мали дечиња дека ние не знаеме да од демократија и така надаму, а ситуацијата баш и не е така и еве се покажа на дело. Да завршам, комплименти за Руте, иначе знаете вие, ја не сум љубител ни на НАТО, јас имам многу приметби на НАТО, ама во овие турбулентни времиња мораме да сме малку посериозни и бидејќи ние сме членови во НАТО, мораме реално да гледаме состојбата. Како на нивниот однос, тоест на НАТО членките, оние најбитните кон нас, така на нашата позиционираност во НАТО и малку пошироко на политичко, прво ставам политичко, а потоа воен план. Како и да е, ние сме под добар чадор, а ако гледаме стратешки како сме позиционирани, за разлика од пред 2 години, ќе видиме дека сме зајагнати со 3 нови сојузи, поточно стратешки партнерства, САД, Велика Британија и Маđарска, да не повторувам што значат тие 3 држави, некој игра мајтав со Маđарска, не е така, Маđарска е член на Европска унија и ја третирам така како што статусот нејзин го кажува. Од прилика за Руте јас би имал да го кажам тоа. Господине Костов, фактот дека Руте имаше одвоена средба со премиерот Мицковски, дали тоа укажува дека фокусот бил ставен на конкретни обврски и реформи, како одбрамбениот буџет и поддршката за алијансата, а не само на политички пораки? Да, токму тоа, знаете, со премиер прво се зборуваат економски работи, развој, а од аспект на НАТО состојбата во армијата на Република Македонија, ама јас колку сум информиран, најмногу се зборувало за реформите, докаде е степенот на реформите, каков е нашиот напредок и е констатиран напредок кон ЕУ приближувањето, а одма после тоа е отидено на терен да се види, бидејќи таму се има правила, НАТО има своји стандарди и правила, како сите сегменти од армијата на Република Македонија му се покажани во каква прво организирано се, на какво ниво на организирано се, во каква функционална состојба се и каква е борбената подготвеност за одбрамбени действија, не дај Боже, ако нешто се случи. Така да токму тоа, али реформите биле во фокусот. Рековме дека Руте се обрати пред пратениците. Како ја оценувате таа порака во контекст на улогата на законодавната власт во поддршка на НАТО, врските на Македонија и во обезбедувањето на долгогодишна регионална безбедност? Па пак позитивно, ево, за чудо некој да немам приметби за некој странец кој доаѓа да не посети и да ни држи лекции овде, не видов овој пат држање на лекции и можеби едноставно, тоа е, знаете како, во дипломатијата се праќа пораки и меѓуредови со однос кон некоја институција. Полно политичари собранието знаат и да го прелипа. Свесно или несвесно, не знам, тие знаат. Руте е и политичар, и военно лице, бидејќи е во цивил, бидејќи е генерален секретар на НАТО. Тој му даде достојна почит на нашето собрание, го испочитува што го посети, се сретна со нашиот председател, со Гаши, и настапи со краток, многу симпатичен говор во нашето собрание. Не настана некој инцидент. Ова со транспарентот на Левица, ја не го сваќам како транспарент. Тоа е демократија, тоа е однос на една партија кон НАТО и тоа е показ за зрелоста на една партија. Кога имаме протоколарна посета и краток говор, они наоѓаат да покажуваат какви се шо се. Молим лепо, тоа е демократијата, се беше во рамките на нормалното и лично мислам дека Руте покажа дека
нашиот законодавен храм е местото каде ние треба да ги финишираме нашите реформи и каде ние треба да ги дадеме основните како да кажам, сублимираме основната платформа со алатки за наше приближување во Европската унија. Ја спомнавте левица со банерот. Како ја оценувате појавата на пратениците од левица со банерот на кој пишуваше НАТО убива за профит? Дали ваквите протести ја рефлектираат растечката критика или скептицизам кон НАТО и западните политики меѓу дел од граѓаните? И како политичките партии можат да го користат ова за своја мобилизација? Па сега ова за своја мобилизација политичките партии дали може да го користат, не сум сигурен, само левицата го истакна. Некој во првиот дел сте во право и во првата и во втората варијанта, тоест констатација, давате прашања, еден вид и одговор бети. Видите, едноставно ако земам да зборувам за НАТО, ќе идеме во друга насока, бидејќи ја не сум љубител на НАТО. Ама јас сум човек кој ја сваќа реалноста. Ние пристапивме кон НАТО и сега нема мрдање. Значи, ние мораме да се вклопиме во таа политичко-воена организација и да бидеме пример. А токму Руте кажа дека сме пример регионален и пошироко. Инаку, сега да не испадне одам во детали, пораката на транспарентот беше таква каква што е. Ако земеме да некој, како се вели, акции на НАТО ги анализираме, ќе видиме дека во таа порака има точно еден делумно точно. Ама ако земеме сега да анализираме со овој многу го, јас сум еден од ретките што вели дека ова што се случува во Иран не е регионален конфликт, ова е глобален, ова е интерконтинентален. На 3 континенти е судирова, сега за сега, и мислам дека НАТО сега се однесува многу внимателно, опечен од она Украина што направи, од она како се однесуваше Израел Газа, мислам сега за сега многу мудро се однесува, дури предводникот Шпанија, слушаме некои други ќе се приклучат, дават и негативна конотација, некој пат и такви односи треба да има, се гледа премолчната улога каква е на Турција, и ја мислам НАТО сега за сега е во некои граници во кои ја би можел да ги одобрам. Ако НАТО скрене, како да кажам, десно воено, радикално и отиде во замешување во тој конфликт, тоа значи ескалација, не посекува на тој конфликт, и НАТО тука ќе ги изгуби моите симпатии, бидејќи, видите, едноставно, тука немаше напад од земјата која е нападната, него одговор на нападот. Не е ни симпатичен, ама и нападот па нешто не е симпатичен. Режимот, дај Боже, утре да го снема, мулите нека си одат во џамиите и нека си терат религија, тие алатојаси и така натаму, ама ви се молам, Иран е 90 милиона народ. Луѓе, ние збориме за цивилизација од 2, 3, 5 илјади години. Па луѓе, па ние сме посејале таму, не знам се дали во тој насока да ви зборувам. Александар Македонски со војската има поминато таму. Па има оставено трагови белези кои тој народ го цени тоа. Иран не е типична, како да кажам, земја како оние околу него. Иран е посебна култура. Иран е посебна земја. Се, овој режимот час поскоро да го снема, да ви кажам. Час поскоро да го снема, нека дојде некоја демократска власт таму, подемократска, и нека терат работава. Инаку Иран не е најцрната дупка на оваа земја, ама ајде за тоа ќе збориме во некои други прилики. Ова го зборувам бидејќи јас сум пацифист, ја војни не признавам. Значи ја нема одобрување кај ме. Да, ама ајде да видиме можеме ли да одобреме. Не. Дипломатијата вели седнуваме на маса и се договараме. Беа седнати на маса. Од една страна Соединените Американски држави во позадина Израел, од друга страна Иран, а посредникот беше Оман, да ве потсетам. И кога министерот за надворешни работи на Иран кажа пред крај сме да дојдеме до договор, тие доживеа напад од Соединените Американски држави и од Израел, а ја ви рекол, од Израел
пратен од големата, се уште не големата војна моќ Соединените Американски држави, и сега ако земете што се случува во Америка поделеност на мислењето, секој четврти само ја одобрува оваа акција војна, тоа значи 1/4, значи Трамп не стои добро и дома. Ако земеме да рачунаме колку дневно кошта војната, не ни треба тоа, и ја вака ќе споредам. Ајде да ги видиме милионите гладни во субсахарска Африка, каде што 10 земји исто имат војна, или пошироко во Африка, ајде во делови од држави во Азија да видиме колку има гладни, хендикепирани, гладни боси, по шатори, по кампови, ово и она, тие пари само да ги пренамениме за нив, светот ќе е подобро место за живење. Ама очигледно не е тоа. Господине Костов, од правени институционален аспект, колку парламентарниот протокол дозволува вакви форми на протест во собранието и каков сигнал испраќа тоа за одговорноста на пратениците кон јавната политика? Во детали не го знам протокол, деловникот на собранието, бидејќи го менуваа нов донесова, се уште го побрав, се уште не ми го донеле моите пријатели од протоколот на собрание. Ама, вака, не мора ние да ги забрануваме тие. Тие знам поентата, јон. Еве, се случи, нека видат, секој ќе си донесе свое мислење, ја го кажав моето мислење, а левица остана малку самена, изолирана. Ама, ајде да не одеме да забрануваме. Ути секоја забрана ја намалува демократската платформа и демократската основа на една држава или на една институција, собранието. А многу сум искрен ти кажа, оној од деловник го немам прочитано, исчитано, и не би знаел да ти кажам, ама штом Гаши го дозволи тоа, штом Руте не изреагира, штом безбедноста внатрешна на собранието, ти малку го знам тој механизам, не изреагира, штом протоколот собраниски и државен не изреагира, ја лично мислам дека таа работа не смееме да ја сватиме како инцидент, него како демократска појава на еден политички субјект кој има поинакво мислење за НАТО од званичното. Ја тука би застанал да ти кажам. Добро е што председател пат кога ќе го прочитам деловникот ќе ти одговорам точно. Добро е што председателот Гаши го стави сето тоа на кантар и премери кон каде ќе дали да го прекили да му дозволи. Убаво рековме дека со тоа се покажа колку е зрела демократијата и секој нека си донесе собствен заклучок колку е тоа право или не. Добивме, ние со тој гест добивме Македонија, собранието, нашиот политички естаблишмент, па не видов и некоја голема критика да ти кажам. Ја во задне време сум голем критичар на левица. На водството на левица, на раководството. Ја не видов некоја критика голема. И мислам нека си остане така како што беше, барем тоа е мојата позиција. Так. Господине Костов, ќе преминеме на една од најгорливите геополитички теми во моментов, војната меѓу Иран и коалицијата предводена од САД и Израел продолжува да се интензивира и да се проширува низ Блискиот Исток. Конфликтот веќе се прошири и кон други актери и територии, а постои сериозна загриженост дека може да ескалира во поширок регионален судир со глобални безбедносни економски последици. Како ја оценувате моменталната динамика на конфликтот и колку е реална опасноста оваа ескалација да се претвори во поширока регионална војна од колосални размери, се разбира? Многу битно прашање беше ме поставуваш. Вака, значи, динамиката на конфликтот е многу брза и изненадувачки за мене. Значи, конфликтот многу брзо се одвива како на филмска лента. Лично мислам, Израел и САД не очекуваа ваков отпор и ваков одговор на атакот на нападот. Тоа е моje мислење. Второ, конфликтот се шири. Иран одговори со ракетни проектили, со бомбардирање или како да ги кажеме, прво во 5, па во 7, па во 9 држави, а тоа се сите партнери локални на Соединетите Американски држави на Блискиот Исток. Тоа се базите, тоа се се
места каде што има оружје или стационирана војска на Соединетите Американски држави. Тоа не чини. Прво, нарушен е суверенитетот на тие држави, територијалниот суверенитет, политичкиот, воениот. Второ, тие држави испаднаа незаштитени од Соединетите Американски држави. Соединетите Американски држави као да го штити само Израел, поточно да кажам Нетањаху. Ја, после овој атак на Иран, правам веќе драстична разлика меѓу военото водство на Нетањаху и државата Израел, која малку е поинаку од Нетањаху, која е малку на повисоко ниво во свеста и така натаму, и тоа си е мој став, кој го прифаќа, кој не, нека ми даде некои контрааргументи. И лично мислам дека опасноста сега на оној третиот дел да ти одговорам, за ескалација е многу голема. Гледам, многу фактори политички и војни се замешаа за да деескалира работа. Сега за сега не гледам некој голем успех. Уште на почетокот една ракета дојде до Кипар. Тоа веќе е друг континент. Значи, знаеме каде е Кипар. Знаеме за Кипар кој прв ќе биде осетлив, Грција, а одма кој до него Турција. Еве ви друг пример. Воено се организираат курдите на територијата на Иран, ама и не само на Иран. Знаеме дека тоа е еден од ретките народи напатен кој нема држава. Сега ние сакаме нашата држава да ја признаена, некои други држави се борат исто така да бидат признаени. Па сега не можеме ние кон правото на курдскиот народ да велиме нема држава за нив. Ама види како ги насочуваат сега да се вмешат во конфликтот. Сега за сега колку гледам и тие се воздржани, преговараат со поголемите сили да видат да влезат или да не влезат, им се ветува работи, ама ја мислам дека можеби ќе останат кочански кажани со палто без ракави, ако и они влезат. Се активира, значи слиперите, а некој велеше ги уништиле Хезболах, кога ја ги разоружени од Хамас, оние најбезобразните зверските кути, кои не враќаат во правобитна заедница, и тие три војни параполиции, дури и оние полициите, параполициите во Ирак, четвртиот несакан воен, паравоен и параполициски елемент се вклучи, и тоа не чини. Значи сега, Израел паралелно напаѓа и во Либан, да се справи со таа фракција што е на Хезболах. Има раздвижување во Јемен на хутите. Тие се и дури дислоцирани, не се само во Јемен. Ваму курдите, пазите, курдите се многу бројен народ. Само негде 10% се во Иран на северот во Иран, некаде едни велат податоци 8 милиони, други велат 10 милиони, тоа е голема армија. Момент, што се случи? Исклучи господинот Сотир Костов. Не, уште е тука, ама не знам зашто го снема. Повелите, господине Слушаме. Костов? Да, одлично. Мислам, завршивме околу прашањето за опасноста на и ескалацијата на конфликтот. Кога завршите веќе, јас само да се надоврзам, колку е веројатно во конфликтот директно да се вклучат и други големи сили или сојузи, вклучително и НАТО? Јон, круцијално прашање поставуваш. Веќе се вклучуваат. Во позадината се чувствува вклученоста на Русија, што не е добро. Право не е добро што нападна суверена држава. Режимот никаков, али државата си е држава. Не почна јануари со Мадуро, еве кај ни заврши сега работа. Второ, и Кина е вклучена, ама тоа во позадината се гледа. Сега, кога видо дека не чини работа, ајде на Кина и дозволија нафта да зема наводно од Русија, нешто слично ќе се случи и со Индија, пазите, не знам преска, кога се прекине дали ме чувте, ја додадов, пред овој конфликт веќе се звечкаше со оружје помеѓу Пакистан и Афганистан. Тоа е едно од најлошите жаришта. Ако таму пукне нешто посериозно, тука е Пакистан, Индија и имаме многу опасно жариште. Јас како искусен, нема експерт, човек кој се бави со овие работи, ја гледам веќе вклученост индиректна, а да бидеме искрени, овој пат НАТО се уште
се држи на дистанца. Не знам колку ќе издржи, ама сега е финтата, егото на овој Трамп треба да биде задоволено, да си го смири он Нетањаху, бидејќи Нетањаху не води во светска апокалипса, да ви кажам. Еве како се решава сега малку утопистички. Значи да се признае правото на палестинскиот народ на држава. Ќе најдат место, како што на Израел и најдоа место каде да биде сместен, така и на палестинскиот народ има да му најдат место каде да биде сместен и ќе се релаксира. Не знам дали приметувате и Египет седе мирен, а не му е баш како што треба. Он е прв на удар на Израел, а ваму неговите арапски браќа се нападнати и така, иако Иран не е арапска држава. Иран е посебна цивилизација од минатото и така натаму, ама ете, војниот режим во Иран е трули нечени, поточно, оној идеолошкиот би рекол, оној каде што е замешана верата, религијата и така натаму. Значи, јас гледам вклученост. Сва среќа што таа не е директна вклученост. Ама знаете ли на дневна база колку е потрошењата на оружје и на пари? Ама ќе ги снема и едните и другите. Некој ќе треба да произведува. Еве ти вклучено сајде позајмување од Канада, еве ти позајмување да ми простите од Австралија, еве ти ќе пробат нешто да играт со Јапонија. Се слушаме? Да. И оној, да ми простите малку, за сум слободен, брливиот од Кореја Северна, ме чека може би така. Да попежи, тоа е полуцејко. Треба сега малку паметни луѓе, немаме ги многу во светската политика, ама за мене треба трилатерала да седне подхитно. Кина, Русија и САД, никако Израел и Нетањаху. Нетањаху треба да биде изолиран. Да седнат и да кажат: правиме трета светска војна, што е катастрофално, или ајде да ги стопираме сите варијанти, и они веќе од оние средбите што ги има на Аљаска и другите, се имаат направено 3 интересни сфери. Америчка сфера на Трамп, имаат кинеска сфера и сфера на Русија. Одделбата е малку чудна, да ви кажам, тоа е втора Јалта е тоа, после Втората светска војна. Нешто да се преслуша да видат дали се окей или не се окей, бидејќи така работа големите. Големите прават што сакат, а ние малите трпиме оно што мораме, а у задње време трпиме се. Бидејќи видите, во Иран состојбата, сега зборам на глобална, не зборам Македонија. Во Иран состојбата, ја вака метафоричко би ја представил. Угоре високо, удолу длабоко. Како и да гледаме, треба тоа да се прекине. За тоа треба лидершип. За тоа треба, сега му беше мајката ЕУ да истапи со една акција решителна, значи поддржана од сите 5 центри големи на Европската Унија, преку Брисел, да го вразумат Трамп. Знаеш што, тоа се вика империјата го враќа ударот. Ја имав една колумна пред 6 години напишано. Сега во случајов империјата ЕУ да биде, ама тоа е метафора. Они сега да му објаснат дека ја прави најголемата грешка за развојот иден, за иднината на светот. Не може, задоволувајќи ги потребите на еден воено настроен и кој одамна е избеган од нормалната лидер, а тој е Нетањаху, да загрозува цел свет. Бидејќи, ако бомба паднала во Кипар, ако бомба случајно паднала ракета во Оман, кој сега е поштеден, бидејќи беше посредник меѓу Иран и САД, таа ќе залута и негде на друго место. Ќе удри некоја амбасада, ама случајно беше. Не знаеме кој ќе ја испали. Сите ќе мислат пример. Да. Иран нема да биде Иран, ќе биде Јемен. Сите ќе мислат, на пример, Египет, нема да биде Египет, ќе биде Пакистан. Не. Сето ова треба да се стабилизира, воените действија да се прекинат, како така има постигнување овој атак. Значи, убиено е целото водство на Иран, обезглавени се овие ајатоласите, мулите што велат. Треба да му се даде шанса на иранскиот народ сега сам да избира. Јас сочувствувам со иранскиот народ,
бидејќи не знам колку знаете, ја ги проучував, они се многу блиски до нас се. Ова за некој ќе му чудим, ќе му изгледа многу чудно, ама погледнете некои емисии има аналитички, вистински, да ги видите квалитетите не на Иран и на власта, на иранскиот народ. Па ќе видите како иранската жена е најобразована на далекиот испод. Па ќе видите дека иранскиот народ е најмладиот народ просечно гледано во светот, со 35,5 години просечно. Сите ние сме веќе стари нации и народи. Па ќе видите дека таму има образовен систем кој може пример да биде на Западот. И сега толку, ајде да не фалам повеќе. Таа држава треба да се остави сама да си го реши. И со помош, ама политичка, не воена. И еве, ова втор пат ќе го кажам за 7 дена. Мислам во подкаст ли го кажав синоќ или не сеќавам каде. Зошто онаа Нобеловката која е во затвор, која цел свет ја признава, не ја ослободат, не направи некоја иранско движење и преку демократски избори нека се избере демократска власт. Цената во цел свет е, цената во Иран е од овој воен режим и како се вика режим на мулите и на латојците е затворена и треба да и се даде шанса. Треба да ве подсетувам Нелсон Мендела после 27 години затвор како го уништи апархејтот или му зададе најголем удар. Сега дали униште некој велат не знам баш, у Африка не сум бил, ама она што читам има и таму уште некои остатоци, ама човекот знаеме кој е, значи моралниот компас на светот беше Мендела. Значи, зошто да не се повтори историјата, Бети? Зошто и он да не пробаме и со Иран, бидејќи станува збор за 90 милиона народ. Така да, мислам прашањето беше за ескалација или деескалација, за проширување, за вклученост на силите, помене вклучени се големите сили. Индиректно е. Ќе се задржиме уште малку на конфликтот. Неколку европски држави испраќаат воени бродови и системи за противвоздушна одбрана во источниот Медитеран, особено во близина на Кипар и Грција. Дали го гледате ова како превентивна заштита на регионот или како сигнал дека Европа се подготвува за можност конфликтот да се прошири кон... Повеќе мислам дека држи првото, превентивна заштита, да не забораваме, и Турција и Грција одамна ражат едни на други. Без разлика каде се заедно, што се заедно, ама цел живот се во конфликт. И ја лично мислам, тоа тука се прави една тампон зона, ама им се кажува и на овие ваму што се пукаат, дека па нема да дозволиме Медитеранот, јужното крило на Европа, па и Европа да биде вклучена, бидејќи ние веќе имаме една војна. Па знаете што е жално, бре луѓе? Наместо ние мировни процеси да правиме, да ги завршуваме војните, ние ги зголемуваме, ние ги мултиплицираме. Тоа е најголемата жалост. И кои најнапредните? Соединените американски држави, најголемата демократија, Европска унија сака да вовлечат. Многу е битно. Но ова прашање, Бети, Европска унија за мене полага испит на зрелост. Кога не знаеја порано тоа пред 2 години како да седнат на маса со САД и со Трамп, сега понижени и со трговските царини и со другите уцени, они сега, бидејќи се во прашање животи, војна, мир, стабилност, иднина, треба да му одржат лекција. А само ако имат храброст, само, значи, не ме сваќате погрешно, каде е тука Макрон? Он некоја нуклеарна доктрина сега нуде. Па ние знаеме што доктрина нам ни понуди, знаеме која рамка ни ја понуди и знаеме кој е капацитетот на Макрон. Ама, сите заеднички, сега тука треба да одиграат улога Холандија, Данска, особено овие нордиските земји, да дадат поддршка на Германија, Франција, Италија, особено на Шпанија. Дека војна не ни треба, дека ескалација не ни треба, дека час поскоро Путин треба да биде вразумен, да ги прекине, или знаете како бе? Еве малку да ве насмејам, ја ова го сонувам, бре луѓе. Бе да им се рече на Путин и на Трамп, седнете на маса, дајте рака и од утре нема војна. Овој во Украина, овој во Иран. Луѓе, можни се такви преврати. Можни се. Историјата ќе пишува за тоа, историјата ќе ги велича. Сега за сега јок. Малку турски. Не. Значи, разочаран сум. Пазите, едини кој има комплименти мои големи е ОЕКСИ, Кина.
Кина работи долгорочно. Кому му се свиѓа, кому не, бендисува не, кој ја почитува, кој не ја почитува, и ја го почитувам тоа. Али ја ви тврдам, Кина мудро се држи, бидејќи знаете како, ако беа милитантни, одма ќе го нападнеа островцето што Америка го штити. А ние од каде милиарда не носевме. Тоа е нивна територија. Они тоа не го прават. Некој вели пресудно ќе биде 2027, се припремаат. Ја не верувам во тоа. Лично мислам дека во деновиве пред нас си треба да излезе со мировна платформа, издигната над сите, во еден поглед со едно око насочен кон Трамп и Соединените Американски држави, кон друго Путин, и ова е шанса да се покаже БРИКС ке го биде или нема да го биде. Тамо знаете кои, не 5, ама 4 сили се. Тие сили заедно се појаки и од Америка и од Русија. Иако Русија е дел од тие сили. Значи сега БРИКС треба да покаже дали може да биде G5, G7, G до 21 што се, некои си БРИКС 2, 3 или 4, уди сега и многу земји таму влегуваат други, едни се во чекалната, што би се рекло, и ја гледам вклучување, ама позитивно, на БРИКС, и сите го заборавивме АСЕАН. Азиските земји кои се негде од 18 или 21, не сум сигурен, малку се прошируваа и они, тоа е голема сила. АСЕАН е можеби најголемата сила која е неактивирана политичка, воена и како сака да бидејќи и Азија не е единствена и таму имаш поделба. Јапонија тендира кон Соединените Американски држави, корејанците си имаат проблеми во дворот, едни се лево, другите се десно и да не набројувам. Се пукаат Индија и Пакистан од време на време, Пакистан и Афганистан, кога би биле они сите единствени, кога би ги испровеле оние трговските платформи што ги усвоија пред X години и кога би зборувале само за светска трговија, економија и раст, за мене тоа е најголемата сила моментално. Подзаборавена е АСЕАН. Ама еве, со едно вакова мобилизација, ни треба мобилизација. Ја и мојот настап, ја реков, не настапувам веќе, имам проект еден, одам по општините, ставав мориториум и реков, ке настапувам, ке действувам сега. Мојот глас до кај ќе стигне, ја не знам, ама ја вака сум, јас сум оној системот капка по капка. Да, еден сотир, еден јон, еден бети, тап, го знаеш тој систем и од еднаш како ќе видиш, оди во позитива, кон мир, а не кон ветриштата на војната. Так. И нашата маленкост нека едно миниатурно шрафче кое допринесува. Господине Костов, од геополитика сакаме да преминеме на тема која се однесува на домашната економско-социјална стабилност и довербата во институциите. Економско-социјалниот совет е клучен за регулирање на односите меѓу владата, синдикатите и работодавачите. Како ја оценувате досегашната ефикасност на економско-социјалниот совет во регулирање на односите, како што реков, меѓу владата, синдикатите и работодавачите, особено во рамките на мандатот до 2028 година? Ај сега трета смешка денес. Задоволен сум, ама не сум задоволен. Вака, тој економско-социјален совет е можеби нешто најдоброто нешто што на Македонија му се има случено. Тоа е демократската маса, тоа е форумот каде што седнуваат неравноправните. Најнеравноправни се работниците, поравноправни горе се владата, власта, а бизнисмените и капиталот највисоко. Значи, таа маса е позитивна маса. Тој форум е добар. Тој форум покажа почетни резултати. Сега вака, и тој форум го има својот Трамп. Овој синдикатот од комунизмот, ја би рекол, од моје време, се бунтува, бидејќи е политизиран. Еве што совет би... Мислите на ССМ? Да. Трендафилов. Да. Значи, еве преку вашиот медиум кој совет би му го дал. Договори се на економски и социјален совет. Прифати покачување и оди штрајкувај. Ама прифати работниците да добијат покачување. Вака, ми викаш ова покачување не чини, ми викаш одбијте го, не, играат мајтап со вас, ние бараме толку, у момент нереално, нема
нема пари, буџетот беше празен од пред година и половина, ова година првпат е наполнет како што треба. Пазете. Значи, 24-та лоша, 25-та се некако рехабилитираше работата, се консолидираше, како велеше се стабилизираше работата и премиерот наш убаво се изрази. Сега имавме прва шанса за развој и ја имаме. 3-5 го заминавме, отидовме на 3-8 оној растот. И затоа сме во 3 до 5 најбрзо растечки економии и тоа опозицијата и оние недобронамерници велат сме биле 3-5 најјака економска, ама нема врска. Не може Македонија да е 3 или 5, него растот е еден од поголемите, зачудувачки, позитивно, стабилна валута, макроекономска политика, гувернерот ни кажува дека се е окей со банкарски систем и никој ја не го сака многу тој банкарски систем, многу камати ни зима и така натаму, ама е стабилна состојбата кај нас. Имаме напредок, социјалната колку толку напредна сега. Овие синдикативе на Трендафилов, кои веќе не се во мнозинство и не се толку репрезентативни, другите зајакнаа, ги тераат луѓето да се бунтуваат и да не прифаќаат. Повторувам, прифатете и одете после пак бунтувајте се и после пак барајте повеќе. Ама системот да тргне, знаете како да се изнивелира неправдата социјална, тачно, овие минималните плати се стварно загрозувачки, просечна плата, ама не може преку ног бети Јон скокот еднаш да направи, па не се чудотворци оваа влада. Значи си има економско-социјални закономерности. Што прво да се подобри, да се стабилизира, да се консолидира, да се создават услови за напредок. Тие работи се направени, еве ние пензионерите за година и половина добивме по 7.000 и сега, еве на мојот пример ќе кажам. И сега ја треба да се бунам, мене ми е ни 2% покачувањето. На други покачувањето оди до 10,5-11%. Не, затоа што тие другите имат помала пензија од мене. И сега ја гласам на нив следниот пат да биде покачувањето 15%. Кога ќе земеш онаа 1000-дарка, што значи, или онаа 2.500 првата или втората, или првата 1000-дарка вкупно 7.000. Па и не е малку, кога ќе гледаш дека каква земја сме, со какви можности економски сме развојни и со кој буџет сме. Значи, малку позитивна, малку енергија, малку конструктивност во дејствувањето, ама ја ги проучував, работам со 2-3 синдиката, едниот дури го брендирав, со моите пријатели Гоце, Боби, Ралповски и така натаму, они ми кажуваат дека тамо драстично се сместени променети состојбите, дека Трендафилов е генерал без војска и еве му ја нема војската. Сега ќе видиме со 15. Што ќе биде, како ќе биде, секои протести ја ги поддржувам, ама дај прво подпиши, прифати за да одиш нагоре, а потоа паси баре, бидејќи не сакат да сватат дека они не можат со работодавачите удират на владата. Капитализмот верили друго. Седни со капиталот, договори се. Не можеш да се договориш. Направи му генерален штрајк на капиталот, а не ваму ти ќе одиш пред влада, ќе собрание пред не знам каде. Погрешна адреса се тоа бети и Јон. Ја оправдува неговата плата само, друго ништо. Не чув, извини? Си ја оправдува платата што ја земат од грбот на работниците. Дај Боже сите да имат како него плата. Затоа кажува нешто. Да. Моли ова она, а тоа е синдикална организација, сакајќи ги злоупотреби децата. Му ги нападнале децата, прекривајќи злоупотреба на општествени државни средства, поточно синдикални. Ама пошто е во прашање деца, не сакам да дискутирам. Так. Кај мене децата и жените се заштитени до максимум, еве не сакам да дискутирам. Разум, дефокус од владата, фокус кон работодавачите. Да сватат работодавачите дека без нив не може. А они тоа не сакат да се се плашат, затоа што едни се уценети, другите се подкупени, да ви кажам. И на погрешна адреса прават джеви, лично мислам нема да успеат. А дај Боже да се остваре задоволувачки порасли на минимална плата, на просечна плата и еве на сечија плата.
Дали според вас овие договори и институционалниот диалог доволно ја намалуваат тензијата меѓу работниците и работодавачите или постои ризик од неформални механизми кои може да ја поларизираат јавност? Па мислам дека амортизирани се состојбиве, од причина што, ајде, пред неколку месеца зборував. Во образованието 2 пати се зголеми платата, во полицијата 2 пати се зголеми платата, во војската се зголеми, во здравството се зголеми. Значи тоа се амортизационите алатки каде што имаме напредок. Имаме наплив на вработување и од тој аспект се амортизира работава, што ќе рече не е така црно како што некој сака да представи. Ама демни и ова другово, политизацијата, позади завесата, се хушкаат некои лидери, или поточно лидер, да прави тензии и работниците да ги бунтува. Вред, ајде да ги гледаме бројките, ајде да видиме организираноста, ќе видиме на многу ниско ниво. Сакате пред владата, сакате пред собранието, заден пат дури мислам и пред Стопанска комора беа, организираноста не им е баш најдобра. Сега, предпоставувам за 15 добиле некој добар буџет од оние спонзорите од позади завесата и можеби ќе има некоја поголема организираност. Вред, добро е, нека има организираност, ама пред се да се биде реален во она што се бара. И да се мисли на работниците, а не позади работниците да се криеме и нема плата, а ја вам узимам колку илјадарчи или колку он взимаше. Таму плата. Многу. Сега извини, работа не иде баш така. Треба да си ти примерот. Так. Владата објави дека ќе презема обврски само во рамките на својот мандат до 2028 година, кога се планира да бидат и редовните парламентарни избори. Како ја оценувате оваа стратегија, господине Костов? Дали ограничувањето на обврските до мандатот на вистина ја зголемува одговорноста и транспарентноста во економско-социјалните политики или пак може да донесе други последици по долгорочните цели? Види, ја ова го гледам како нешто што е рационално. Ова влада наследи многу лоши работи, од празна каса, од многу криминал и корупција, несредени институции, мртви под наводници институции, инертни, да не зборам, СЈО, обвинителство, судство, администрација и така натаму. Направила некоја анализа, не сум баш најмногу информиран, ама можам да насетам. Значи, штом ставаат лимит, велат, ние сме одговорни до овде. Кога ќе го добиеме, кога ќе ја добиеме довербата, легитимноста за поголем период, ние продолжуваме, предпоставувам во таа стратегија има втора, трета фаза. Така да ја на ова не гледам нешто лошо, а и демне опасноста од лимитирачки фактори, бидејќи социјала и економија се развиваат на краток, среден и долг период. Ова сега доаѓа во оној краткиот период. Ама имам разбирање да ти кажам, ради тоа што, знаеме ли сега, кој беше ова врзницата, колку милиони отплативме, сега јануари мислам беше, 700 милиони евра. Долг со камати од претходната влада. Вред, се живее со задолжувања, тука немам резерви, ама бројката е опасна. Така да, презадолженоста беше многу голема. Таа дојде вака. Сите влади до владата на Заев што се задолжени е еднакво на задолжувањето на Заев и Ковачевски, дури нивното задолжување е поголемо. Па се кажува тоа. Тоа се кажува. Значи, ова влада сака да е мудра, рационална и економско-социјално оправдлива. Поточно би рекол одржлива. Одржлива да не создава, народски кажано, опашки, кој некој друг треба црни, темни петна, кој некој друг треба да ги чисти и да ги средува.
Следната тема се однесува на актуелниот развој на политичката сцена во Македонија. Во јавноста се појавија тврдења, особено од страна на СДСМ, дека се формира ново политичко движење под името Српска демократска лига со Сашо Богдановиќ како потенцијален лидер. СДСМ ова го поврзува со наводна стратегија за раздробување на опозицијата и туркање конфронтација со Србија, што предизвика дебата за политичкиот дискурс и можните последици врз односите со Србија и внатрешната политика. Како го оценувате појавувањето на овие тврдења за формирање ново политичко движење поврзано со Сашо Богдановиќ и наративот дека СДСМ намерно турка конфронтација со Србија? Што тоа зборува за моменталната политичка сцена во Македонија? Види, сега добро, ова е моја област тука. Ви кажам, место за мали партии во Македонија веќе нема. Ама сега ќе ме насмеам, на декември 23-та, ја и еден друг ваш гостин чест во вашата емисија, добивме понуда да правиме партија, ние бланко ја одбивме, ја немам такви амбиции, нешто слично и со мојот колега, ама едно знаеме, дека ова беше време кога она мината власт не донесе до дно на дното, за доаѓање, се слушаме ли? Да. Ало? Повелете, се слушаме. Се слушаме? Да. Да. Дека ова беше време за нови субјекти да донесат нешто ново. Сега, не сум сигурен дека сегментот Српска партија, иначе не е Српска партија, тоа е партија на србите во Македонија, дека ќе е некој квалитет повеќе. Богдановиќ конечно го запознав пред некој месец, симпатичен дечко, интересен активист, ама предпоставуваме во некоја заблуда, гледајќи ја го успехот на Стојковиќ во Куманово, кој изненадување на многу, а не на мене, го следев ја тој процес во Куманово, работев со други субјекти. Мислите на Максим Димитриевски? Не, Стојковиќ. Да. Освои 3 советника во Куманово. Тоа беше јако добра организација и тоа му беше тест проба дали да се проба после и во Центар, во Карпош, во аеродром кај што има срби, пошто ја знам кој каде како е позициониран од овие малцинствата, а уставот вели делови од народи. Богдановиќ изгледа воден од таа идеја и се ја прави нова партија, лошо е насловена, не требаше да оде на етникуми и на малцинства, него требаше да си направи политичка партија, која ќе пандан на СДСМ, која ќе се вклопува со знам за некои си идни коалиции и така натаму. Да не заборавиме, гласачкото тело е многу лимитирано на србите во Македонија. Но Стојковиќ е веќе позициониран, па има и друга партија српска, има едно 3 до 4 партии политички српски, мислам дека ќе му биде тесно во тие чевли на Богдановиќ. Ама, ова е демократија, нека се проба, он кога виде што се случува во Центар, а он ги познава состојбите во Центар, очигледно дојде до идеја дека може да се проба као лидер, бидејќи има он своја минута во СДСМ. Иако моите совети најдобронамерни, ако се следат моите пишувања во Курир за распадот на СДСМ, советите беа многу добронамерни, обединете се сите внатре, направете нова платформа, направите нова комуникативна стратегија, ќе ве биде. Они очито не го прават. Они еве се раслојуваат. Еве и Богдановиќ прави партија. Ја му посакувам се најдобро, му кажувам дека во гласачкото тело е многу лимитиран, ако му беше поинаква партијата, ќе привлекуваше и од македонците, условно речено, од бошњаците, од турците, а вака српска партија секој ќе се помисли. А вториот дел ова од прашањето, не, видите, српскиот свет си е во Србија, јас сум автор на синтагмата македонски свет, си е во Македонија и во диаспората, не гледам ја моментално шанси ние да се конфронтираме со Србија и со Македонија, ние имаме, ајде да речам, прекрасни добрососедски односи.
Ние од таму ако имаме некој импорт кој ни штети, е само турбо фолкот, ама луѓе музиката нема граница. Тоа се вкусови. Ние само треба да велиме не, имаме своја музика, ние дури не треба да ја забрануваме таа музика. Ја не ќам да ја смислам таа музика. Јас си сакам изворна македонска, јас сакам рок музика, поп музика, и од бившите ју простори да ја почитувам таа музика и така на. Така да ја апсолутно не гледам Вучич каков и да е, нека го викат диктатор она, ајде кажете ми некоја некоректност кон Македонија. Кој ни даваше вакцини, кој ни даваше авиони, кој не помагаше за пулс и да не бројам. Секој пат бил прв во помошта сега. Сега да збориме точно. Каков е за србите, србите си знаат. За нас, ево да ви кажам нешто, пошто ја пишувам у тетрадка, албаџитски тефтер имам. Дачич, кој е симпатичен политичар, си ја му посакувам да оздрави, бидејќи си има здравствени проблеми, е поголем закачулко со македонскиот народ и македонската политика. Секој пат знае кога ќе направија бели Заев Ковачевски она, одма да ни лепне дека сме Северна Македонија, одма да ни лепне дека они се поголеми од град и она. Вучич тоа никад не го направи. Никад. И ја мислам дека нема и да го направи, бидејќи тој си има ненормални проблеми со Хрватска, му се отвараат проблемите сега Босна, со Косово тоа е веќе децениско, него ова мислев Санџак, тука му прават некои бели, и он со Македонија само позитивно се бави. Знам какви беа средбите со Силјановска, која беше она за Асном за 2 август, знам какви му се комуникациите со владата и ја не гледам тука ништо лошо, а во позадина му стои Бугарија која го чека да го услови за ЕУ приближувањето. Бугарија му спрема, бидејќи бугарите меѓу редови, а сега и во редови почнаа да кажуваат бугари во Ниш, бугари во Кралево, во Крушево, јас знам што значи тоа. А не Крушево, Крагуевац, јас знам што значи. Тоа е Охрите наш. Така да имат они проблеми и ја воопшто не се плашам од таква конфронтација. Так. Господине Костов, откако разделавме дел од последните случувања на меѓународната и домашната политичка сцена, сега сакаме да преминеме кон актуелни кадровски одлуки во владата. Собранието пред некој ден ги избра Адмир Шабани за заменик министер во Министерството за одбрана и Дритон Сулејмани за заменик министер во Министерството за образование и наука. Да. Како ги оценувате овие кадровски решенија во контекст на политичкиот и институционалниот развој на владата, како политички компромис или засилување на стабилноста на министерствата, и какви сигнали испраќа ова за кадровската политика на премиерот Мицковски и владата? Многу позитивно да ви кажам. Значи, стабилизација на ресорите се пополнуваат, веќе по долго време празните места од Алијанса кога излегна. Значи, со тоа тие две министерства што се пополнуваат местата, се стабилизира и владата, празнината си ја пополнува и со поголем капацитет кадрски одат напред. Така да не гледам ништо лошо. Лично за кандидатите не можам да се изразам и да дадам некоја констатација, бидејќи многу малку знам кои се, што сработиле и како работат. Ама, имајќи го предвид дека Мицковски премиерот Христијан многу принципиелно се држи дека не им се меша во кадрите, дека кадрите што ќе му бидат предложени, тој верува дека се вистинските и ги прифаќа и ги вклопува во владениот тим. Ја не се сомневам дека во секој случај ќе имаме правичен напредок. А какви се кадрите, ајде да оставиме времето да видиме што ќе покажат и како ќе покажат. Бидејќи не ги познавам и не можам да се за нивните квалитети, за нивната компетентност, за нивната заменичко и министерска експертиза, не би можел да се изјаснам, да ви кажам. Али чекор напред е тоа. Преминуваме на тема ревизорски наоди за Министерството за политички систем и односи меѓу заедниците, кое го раководеше Артан Груби. Државниот завод за ревизија објави извештај за работата на Министерството за 2023 година, во кое се нотираат сериозни системски неправилности од исплата на плати без докази за
присуство на работа преку недокументирани трошоци за настани и здруженија до сомнителни јавни набавки, неконтролирано точење гориво и исчезнати лаптопи. Како ги оценувате наодите од Државниот завод за ревизија за сериозни финансиски и административни пропусти во Министерството за политички систем? Дали станува збор за класична институционална неорганизираност или за модел на системска злоупотреба? Ова последнава системска злоупотреба, кабадахиска работа, ја би додал, и неводење сметка за буџетските пари на граѓаните. Нешто како работи Груби јас сум видел во последните години во МНАВ, бидејќи таа структура на Груби беше во МНАВ, и јас знам како работат, во негатива, ви го кажувам ова. И ете, дојдовме дека не сум субјективен, иако ја, знаете, не зборувам за МНАВ, ја кај сум поминал толку години, имам принцип да не зборувам, и покрај тоа што сега сум веќе 4-та година пензионер, ама тоа беше катастрофа, да кажам. Сега, ете, дојде до терористички напад дури. Влез во просторија каде што е строго забрането по меѓународните правила. Тоа што правел Груби во неговото министерство е ненормална катастрофа, тоа е на таква неорганизираност, тоа е на таква нефункционалност, тоа е на такво приватно трошење на државни пари, народни пари, и морам да кажам дека најздравото ткиво во оваа држава е Државниот завод за ревизија, да не речам еден од ретките органи кој си ја врши работата како што треба, кој што има многу добра експертиза, кој точно ги детектира и финансиските зулуми, би рекол, и коруптивните елементи во набавките и така натаму, и ги пријавува. Натаму следуваат ова антикорупцијска, која за мене се распадна, не бива веќе од таа комисија. Една афера, втора афера, не бива, не. Ја мислам, таму треба нов состав, нека ми простат господата ова што го зборам. Дава до полиција, до финансиска полиција, и тоа се процесуира. Лично мислам, ова е еден од сегментите на сите работи што ги има злоупотребено Груби, е само лотарија, него ево овде луѓе 150 вработени ти да ги плаќаш, а дома да ти седат, па се открија некои си кревети, па се открија некои си мобини, па се открија некои си злоупотреби. Многу е, верувајте ми, тоа е, мене многу малку ме разбираат кога зборувам за ДУИ. Немам против ништо ја ДУИ као политички субјект. И ја имам против ДУИ као коруптивен политички субјект, као партија која од планина преку тероризам влезе во оддела во собрание и влада и направи најголеми злоупотреби, направи невидена многу сум прецизен, институционална корупција. Она ја заглави СДСМ, сетете се на изборите 2020, ја уште 2019 пишував дека имаме мафијаши, сицилијанци, корзиканци, колумбијци, ги детектирав и по градови и по институции, море ми се заканува и така натаму, сум бил во право. Таа партија, тоест водството забегано од политичките елити на ДУИ, направија организиран криминал и СДС да се удави во тој организиран криминал. Дури мислам преку нивни врски, овие наркобосовите, ама ова е по знак прашалник, има дојдено во Македонија, се сликали и си носеле пасоши, колку сакале и какви сакале, и рете сега да одговарат. Еве го, се врати Леси дома, што се вели, ја така кажав и погодив. Кажав две варијанти. Ако се случи ова, ќе оди во притвор, ако се случи ова, ќе оди во куќа, испадна второ. И реков, Леси се врати дома. Сега треба процедура. Сега треба да оставиме бидна што бидна, бидејќи ви да ви кажам, пак доаѓаме за СДСМ. Кога избеда Груби, не чини ВМРО. Кога се враќа Груби, а ја велам го Пак не чини ВМРО. Пак не чини, ама немојте ви смолам, значи. Полицијата го донесе во судот. Не, туку така он дојде на граница. Полицијата е извршна власт, разузнавањето е дел од извршна власт, си ја завршија работа. Ајде еднаш да не ги критикуваме. Па, ајде бре луѓе, па не се они црниот ѓавол.
Сега судството и обвинителството одма покажаа слабост. На проценка од една година, пред една година, они донесува нова мерка, а старата која држе не ја спроведува. Завршувам тука. Ајде ќе видиме со новата мерка што ќе направат, дали има некој поголем сега подзадзависте договор, бидејќи ЗКП мора да кажеме, нашето кривично законодавство го дозволува тоа. Ако Сотир е обвинет, ако Сотир има податоци на можни сторители на кривични дела и на кривични дела сторени во институциите за време на владењето кога бил на власт, и ако тоа нема се докази, не се знае кај се, што се, ако Сотир ги оддаде, ако ги даде како докази, ако ги посочи, законот дозволува да се договара за неговата состојба. Ако е така, народски речено, пеки. Ако не е така, срам и арам на обвинителот и на судијата. Значи, таква грешка направија, што може да биде катастрофална, ама го имаме поуката од Наке врховниот судија, каде сгрешивме, го имаме поуката од оне бившиот омбудсман, кој беше замешан во таа корупцијата, мислам со груби нема да ни се повтори тоа. Живи да бидеме, па да видиме. Господине Костов, кога ревизорски извештај констатира ваков обид на неправилности, исплата без евиденција, недокументирани 85.000 евра за настани, 320.000 евра распроделени без контрола, тендер со цена од 0,01 денар по работен час и исчезнати службени лаптопи, кои институции треба да реагираат и дали ваквите наводи по правило водат кон кривична одговорност? Да, ама повеќе од јасно е. Очебино е, би го употребил мојот мил израз од пред 10 на 15-20 години. Очебино е дека таму врие од криминално однесување, прекршување на закони, устав и подзаконски акти, и ова ти што го наведи е така, бидејќи Максим и неговата дружина ретко кога грешат. Ова е Максим, експертот, директорот на Заводот за Државен завод за ревизија, и ја мислам тоа сето треба да биде процесуирано, истражувано, обвинето, судено и присудено. Како и колку ваквите ревизорски извештаи влијаат врз довербата на јавноста во системот, особено кога доаѓаат во период кога поранешниот министер веќе е под истрага во друг предмет? Лошо влијае, да ти кажам. Јавноста гледа кој све бил на власт и што правил и како се однесувал, недомакински и како му ги трошел, и ја би рекол одземал. Ева ќе бидам правнички, ќе се изразувам, противправно ги одземал народните пари од буџетот. Значи, ова е позитивен пример што ни дава Државниот завод за ревизија, како треба да се детектираат незаконските работи, да се пријавуваат и процесуираат. А довербата на народот ќе се покаже на избор. Кој ќе добие легитимитет, кој нема да добие. Следнава тема што ќе ја разгледаме е важна за правосудниот систем и еднаквоста на граѓаните. Полагањето на правосуден испит на албански јазик повторно е отворено како прашање и на ниво на пратеничките прашања, што предизвикува дебата за уставноста, практичноста и ефективноста на правосудството. Како ја оценувате иницијативата од правно-институционален аспект? Дали воведувањето на испит на албански јазик е уставно, практично и во согласност со правото на еднаквост на граѓаните? Ајде да ме насмеам. Депресија. Пред известно време доаѓа Сидми Филип од Настан, го снимал и му викам како поминаме овој протестот, и он само еден збор, он е спротивен од мене, он вика, тато, депресија. Си слабо. И еве сега го користам, ми изнервира сино ќе не дојде да ми помогне тука, ама еве го кажувам. Значи депресија, надуи, луѓе, ама имаме закон, имаме 4 нивоа на употреба на законот на јазиците, тоа е употреба на јазиците, не на албанскиот, на јазиците во множина, на малцинствата или ајде уставот што вели на делот од народите. Луѓе, има една книга која се вика Научно толкување на устав од Светомир Шкарич. Значи, јас
Не сум во некои добри односи со него, ама тоа е експерт врвен за уставно право. Значи, кога ја прочитав таа книга, јас се воодушевив, седнав си, напишав еден терк на 4 нивоа и некаде, па мислам 17, 18, 19, знам прекина 20 година кога ги фалсификува изборите, веќе не се бавев со тоа, земав да објаснувам, претходно се консултирав и со Каракамишева и со професорката Сигановска, тогаш не беше председателка, и они рекоа ова што го има напишано Шкарич е врв, вака се употребуваат јазиците. Го зборував ама до последна запирка. Сега они толкуваат поинако. Депресија. Они во се гледаат двојазичност. Оваа држава не е двојазична. Моите комплименти за Уставниот суд. Овој председател на Уставниот суд не го познавам. Знам од каде потекнува. Работел со 4-5 председатели, бил кабинетски човек. Па не знам дали од Кирил Григоров нааму или не знам точно, ама знам со Ѓорги работеше, со Пендаровски и најмалку со тројца председатели има работено. Се гледа разликата, како се однесуваше Кацарска, како овој се однесува човек. Значи можело. Еве, стопираа нешто што не е во корист на работниците, кажаа дека е уставност и законитост и така натаму. Само нека продолжат така. Нека не извршуваат желби ниту на власта, ниту на опозицијата. Нека си работат како уставни суди. Има еден штипски израз, се вика по законо, со таа еден нагласак, а ја овој пат ќе го речам по уставо. Така ќе додадам, уставот. Ама сега штипски зборувам. Јако сум кочанец и кавадарчарец. Значи, само заштита на уставноста и законитост. Никакво. Значи, ја положив, сега ќе ви кажам, дипломирав 81-а, 82-а положив правосуден испит. Тоа е втор факултет, да ви кажам. Тоа е втор факултет. Не смееме да го деградираме музички желби на политички луѓе за во пензија, па се, французите велат минато, па се е минато. Они се минато, сега да ни наметнуват да полагале, го знаел мајчиниот јазик. Чекај бре, ама ова е држава, ова е сериозна држава. Да, мајчин јазик си е мајчин јазик. Не може сегде да биде ставен кога уставот дал 4 нивоа и законот дал 4 нивоа. Тоа е од експерти врвни добро објаснето и Уставниот суд само треба да го примене. Завршувам. Депресија која треба да биде надмината. Дали воведувањето на правосуден испит на албански јазик може да има импликации врз функционалноста на правосудскиот систем, например во однос на стандардите за познавање на правниот систем и ефективното спроведување на законот? Да, бети. Еве и овие постапките што некој вели дека неправилно се водат, мора се да еве на албански они што делат, а тоа и бошњачки. Па знаете ли колку кошта тоа? Право не е така предвидено. Па знаете ли колку е трошок тоа? Па ние немаме пари, bre луѓе, ние немаме пари за платите на администрацијата, за судиите и обвинителите има, дури им се солидно им се платите. И сега ние секоја можна реченица треба да преведуваме, не, тоа е. Значи, апсолутно не. Не сме билингвална држава. Значи, апсолутно не. Ние сме мултикултурна држава, ние имаме устав, ние имаме закони, како лекс специјалис, се пишува во нив, се убаво толкувано. Ја дури не сакам да го спомнам, ова потекнува од Охридскиот договор. Го работев, не ми беа некои работи јасни, ми ги разјаснија. Убаво е напишено, иако ја тој договор не го ценам, ама убаво е таму напишено каде, кога, во кои услови, во општини као Тетово, Куманово, Дебари, да не ги спомнувам останатите, се си е убаво напишено. За тие 20% на малцинствата, од кои услови и во кои услови. Значи, меѓународна политика што правеше овој Џафери, председателот на собрание, Марина Влада беше. Со бакли што го почекува. Каква брука, бе, човече, оде во Црна Гора таму, каде беше зборува албански. Па не си ти од Албанија, бре, човече. Ти си од Република Македонија. И тако дале. Значи, штетата е голема, ако тако не се направи, ама гледам нема никаква атмосфера, нема никаква простор или платформа за поддршка, него само узбуркување и, пазите, наметнување на етнички теми. Отидовме ние трета
во втор дел од третата декада на 21 век, ние уште со етнички теми ќе се бавиме. Етнички. Дајте бе демосот малку, бе, дај да го зајакнеме демосот, бре луѓе, бе. Нема човекот, иако некој не сака да употреби, мислам и ти си он, не си љубител на поимот граѓанин, ама се така е запишено во уставот. Во стилот мислам македонец и така натаму. Дајте да го да зајакнеме улогата на уставот и на законите, да воведеме култура на законие, се вика тоа. Имаме многу добар пример од 70-тите касни и рани 80-ти години од италијанското општество. И да си одиме како што треба, као демократија, као плурален систем, каде што правилата на демократската игра се напишани во 3 нивоа. Устав, закони, системски, општи, специјални и подзаконски акти. Толкување се знае кој дава, а не Али Ахмети и екипата, која игра фудбал и кошарка. Во јавноста се уште одекнува трагичниот настан во населбата Карпош, кој отвори сериозна дебата за функционирањето на институциите за политичката одговорност. Трагедијата доби политички димензии. Опозицијската СДСМ побара оставка од министерот за внатрешни работи Панче Тошковски, повикувајќи се на наводни пропусти во постапувањето по предходни пријави. ВМРО ДПМН пак побара овој настан да не се политизира. Од правен и институционален аспект, дали во вакви случаи политичката одговорност треба автоматски да се постави на ниво на министер или прво треба да се утврди индивидуална или службена одговорност во рамките на системот? Ајде, прво ќе се обидам да бидам практичен, а после и правнички ќе одговарам. И пак ќе дам пример со Швајцарија. Значи, истиот ден кога се случи, кога добив доволно информации, на моја били викам, денеска секој кој ќе биде убиен или ќе се самоубие, крив е министерот за внатрешни, Панче Тошковски, секој што ќе почине во болниците, крив е докторот, докторката. Тоа е срамота, да ви кажам. Значи, си има протоколи, си има закони, си има правила, кој шо, кога, во какви услови треба да постапува. Се прави рамката, се поставува и се гледа кој не постапува и како постапува. Значи, имаме полицајци известени за фамилиарно насилство. Тие треба да идат да проверат. Имаме, треба да се координираат со социјалните работници, со социјалните центри. Во западните демократии, кога ќе се случи вако нешто, сите го знаат кој е социјалниот работник за таа фамилија. Кај нас тоа не се знае. Значи, тука сме многу назад. Овие две институции постапуваат и доколку превентивно не постапиле или не постапиле да ги намалат штетите од конкретниот случај, треба одговорноста да се бара кај нив. Тој полицаец добил налог од некој началник. На тој началник е на сектор некој раководител. Па потоа имаме висок менеджмент во полицијата, каде доаѓа Панче Тошковски. Не може за секој што ќе почине Панчето, во оваа држава Панчето. Сега ајде случајот да ви го дадам коментар, тука не знам на што ќе наидам. Секој пат сум кажал дека самохраните мајки мора да бидат заштитени на највисоко ниво, ама и самохраните татковци кои не се заштитени. Значи, тука без никаков исклучок сум на страна на мајките и на децата за гроз. Ама едно не можам да сватам. Не можам да сватам, а и суицидноста е таква каква што е, нема да ја коментирам, детево да го однесиш во смрт со себе. Јас тоа, како родител на 5 деца, дедо на 3 внучиња, еве, пред некоја недела имам и трето внуче, да се пофалам. Така, посакувам и вашите и вие парафнуци да добиете. Не можам да сватам таков мајчински инстинкт. Тука ќе завршам, нема да критикувам, ама само ќе се го кажам ставот. Одиме кај таткото, сопругот. После второто,
Ајде да речем третата случка. Тоа се вика повратник, го викаме ние. Рецидивист. Одма на запад дејствуваат. Одма. Полицијата дејствува со сторителот на насилството, а центарот ги ја вика мајката и детето, прави анамнеза социјална и вака вели. Мајката може да го заштити детето, оставаме заселен народен од органот, мајката не може да го заштити детето и себе, центарот ја презима должноста. Имаме ние предвидено такви центри, неопремени се, немаме пари, немаме кадри и тоа е срамота што ни се случува. Ама ајде да видиме кој не ги активирал тие центри. Значи, ако сакаме ред, ние мораме законски, институционално да постапуваме. А не вака, ќе дојдат полицајците, ќе го приведат или не, ќе се заврти еден телефон, ајде пушти вај. И, не сакам да коментирам, жените исплашени од закана, од тепање, од насилство, ги повлекуваат. Тука до некаде ги разбирам, ама не ги оправдувам. Нема бре, бре човече, насилници не сакам да видам у мој живот, у моја средина. Го пријавувам и храбро стојам. Ако ништо друго давам пример и другите да ги охрабрам жени да си заштитат својот телесен интегритет и децата, тоест детето да се го заштитат. Значи, и сега од озгора на тога, што би рекол оној зајче од ова Муртино, овој познат криминалец со наркодилер пуштан, непроцесуиран, а полицијата го донела на тацна кај судиите. Затоа малку театрално ова ви го кажував, да видите дека он во декември бил донесен во раците на судиите, пуштен. Па сега вака, мојата маленкост Сотир ќе ви каже, да тој беше во притвор или по брза постапка осуден, сакате прекршечно 30, 45 дена, 60, сакате кривично 5, 7, 8 месеца, година дена, тој немаше да биде подстрек за дејствието суицидно што го направа ова господја која загина она и во смрт си го однесе своето дете. Значи, целосно промашување на центрите за социјална работа ги ставам на прво место, бидејќи полицијата завршила работата. Го однела она во декември кај судиите и лоша проценка на судиите, поточно судиите и обвинителите. Мојот став е тоа. Сум имал прилика ја велам во претходниот живот, пред тачно, тоа беше 2001. Или, 2002 година. Дел од моето семејство беше во Шведска. Во еден луна парк настанала една несакана ситуација. Интервенира полиција, интервенира социјален орган, мене во Македонија ме контактираат да се уверат во нешто. Предпоставувате, мајката го скарала детето. Луѓе, извинете, тоа е држава. Тоа е држава. Значи, по телефон интервенираат да питат да онадат, опомена и готово неповторено веќе. Значи, мораме секој совесно и свесно да се ја извршува својата задача. Особено јас сум осетлив на семејството, за мене основната клетка. Јас сум имал турбулентен живот во своето минато и во зрели години кога дојдов, а тоа е од 2002 наваму, јас се борам грчевито секој пат за семејството. На преден план е пред се, нека ми простат, и патриоти и се, бидејќи реков веќе не употребувам зборот патриоти, неле? Заев го забрани тој збор, немало патриоти во Македонија. Значи, семејството е основната клетка наша на социјализација. Прво не бива дома, а после не бива на улица и во општеството. Заштита на мајките самохрани, заштита на децата, секако и на вториот родител или на таткото, а насилниците се знае каде. Или се во поправни домови, или се во психијатриски установи, или се во затвор. Енде точка. Така. По овој трагичен настан во Карпош, кој не подсетува колку е важна безбедноста на локално ниво, сакаме да проминеме на една друга тема за да го разгледаме и безбедносниот контекст на глобално ниво. Во почетокот на март во Берлин се одржа 20-тата конференција на НАТО
посветена на контролата на оружјето за масовно уништување, разоружување и непролиферацијата. На оваа конференција учествуваше и државниот секретар во Министерството за надворешни работи и надворешна трговија Елена Кузмановска-Биондич. Една од клучните теми за кои се разговараше таму беше иднината на режимите за контрола на вооружувањето во услови на растечки нуклеарни закани и намалена доверба меѓу големите сили. Колку, според вас, ваквите форми на НАТО навистина можат да придонесат за реална стабилност и контрола на оружјето во актуелниот геополитички контекст? Да, може да допринесат, може многу да допринесат. Сакам јас такви форуми, бидејќи сум пацифист, ама договореното да се спроведува, а не да напаѓаме суверени држави или да открнуваме председатели од суверени држави. Значи да, имам комплименти јас кон такви форуми, ја порано сум и учествувал на такви и слични форуми, кога бев активен во општеството, мислам институционално активен. Тоа се прекрасни форуми од кои можеме многу да научиме, таму се прекрасни експерти, како воени, така и цивилисти. Таму троножецот многу добро функционира. Власт, цивилен дел, бизнис, без кој нема ништо, бидејќи бизнисот финансира се. Лично мислам дека тоа е прекрасен форум, ама да читат светските лидери што се заклучува там и доста таа трка во наоружување, туку стоп за наоружувањето, стоп за нуклеарното наоружување, стоп за конвенционалното, неконвенционалното. Апсолутно само можам да сватам оружје за одбранбени цели, бидејќи има напади на суверени држави. Моите комплименти за такви конференции, да ти кажам. Во контекст на престојната ревизиска конференција на договорот за нуклеарна непролиферација и се почестите предупредувања за нова трка во вооружување, дали сметате дека меѓународниот систем за контрола на ширењето на нуклеарното оружје е доволно силен денес или светот постепено се движи кон послаба контрола и поголеми ризици? Не е доволно силен, да. Слаба е контролата, ризиците се зголемени, еве ги гледаме во Иран и околните држави, дај Боже да прекине и да не се ескалира понатаму од други држави и континенти, и лично мислам дека не ни треба такви работи проформа, ни треба суштински такви контроли и зауздување на тие трки во наоружувањето. Едноставно треба да се завртиме кон економијата, кон проблемите во социјалата, екосистемот, бидејќи доста ни е нарушен, да посветиме повеќе внимание на подобра и поблагопријатна животна средина, а наоружувањето да го ставиме малку настрана, или нека се интересираме за оружје кога одиме на лов и така рекреативно. Ова се смеам, ама вистински го мислам, да ви кажам. Толку би имал бети. Ја не сакам многу за оружје да зборувам, ама должен сум да одговорам, па прилика е тоа. Очигледно е дека прашањата за глобалната безбедност и контрола на оружје за масовно уништување остануваат клучни, но за да ја завршиме серијата теми од денешното интервју со позитивен акцент, да преминеме на иницијативите за општествен развој и технологија. Следната тема се однесува на родовата еднаквост и инклузијата во технологијата. Неодамна се одржа виртуелната глобална конференција Women in Tech, каде илјадници жени од различни континенти споделија знаење, искуство и визија за еднината на STEM професиите, наука, технологија, инженерство и математика. Глобалната конференција овозможува учесничките да се приклучат без да патуваат, да споделат секако знаење и искуство и да создадат глобална мрежа на иновации и визии за иднината на STEM професиите. Како ја оценувате важноста на глобалната конференција Women in Tech за потикнување на инклузија и родова еднаквост во STEM,
професиите и какво значење има тоа за иднината на технологијата и иновациите? Да ви кажам, многу позитивно ја оценувам. Има големо значење за идниот развој. Преска ви спомнав дека имам проверени информации, значи запишани во книги, во анализи, го користам Политико, Bloomberg и така натаму, информации од меѓународни институти. Иранската жена е една од најобразованите жени. Не се единствени, ги има и многу други. Башка сум познат, кој е поддржуваш на жената во бизнисот и во политиката. Тврдам дека жените се подобри менаџери од нас машките. Има многу непријатели од моите соработници машките, ама јас го тврдам тоа. 19-та година реков дека на Македонија и треба женска рака, тоа се оствари 24-та година. И едноставно ги гледам ја примерите на жените менаџери, кои се многу успешни, многу порационални од поедини мажи. Онеправдани се, не знам зошто е таа онеправданост, дали се тоа тие остатоци од тај патриархален некој си систем дека ние мора да водиме. Главниот збор, ја едно знам, кога Билјана ги управува финансиите, подобро поминуваме, кога ја ги управувам финансиите, полошо. Еве само критички пример. Ама кој му кажува нешто. Значи, со сета почит кон жените, секој пат сум се однесувал, се борам за нивна поголема застапеност во политиката. Јас сум ги проучил прво, да ви кажам, може ќе ви изненадам. Сите наши видни жени во историјата, ние имаме ненормално добри жени во нашата историја. Ама гинеле со пушка берданка, знамиња везеле, бајраци развивале, се бореле, биле комитри, да не ви кажам, партизанки, народни херои. Абе, како да ги позабравим и проектот што го правам, што го припремам, денес што ќе патувам, е тоа издигање на свеста на младите луѓе за комитите, за војводите, за партизаните, ама партизанките, комитките, значи. Такви битки имало, такви примери, се да не ви зборувам сега, Румена, и да не ги споменувам. Земите ги жените за Скопје, што дали има една книга. Ја го проучив тоа. Луѓе, тоа е прекрасно нешто што може да ни се случи. Тоест ни се случило, ама треба сега да дајме поголем простор на жените. Ги проучив сите светски лидери жени. Од Индира Ганди, Голда Меир, до челичната лејди. А луѓе, ама тоа се примери невидени. Абе, да, еве вака, да малото прсте не смием да ви кажам. Знам дека сега многу ќе рипаат против мене. Јас си го имам тоа секојдневно ваму пензионерите, кај што се расправаме. Едноставно тоа е мојот став. Едноставно, мојот однос кон жените е таков. Ја сакам и почитувам алфа жени. Значи, жени кои водат. Зошто не бе да не водат? Абе, челичната лејди во 12 години ја дигна од калта, бе, Велика Британија сега. Ајде да не давам други примери. Едноставно, овие форуми се добри, залагањата за родова застапеност. Ја нешто посебно тоа не го правам театрално, ама секој пат, кога ќе добиам вакво прашање, јас сум на женската страна, едноставно, тоа што сум проучил, тоа што сум видел, ама и тоа што го живеам, што го чувствувам, ја гледам женската рационалност. Да видам искрен. Ова мене малку психолошки ми потекнува од мојата баба и мојата мајка кои ме воспитаа. Тоа бе прекрасни, баба ми Анастасија и мајка ми Љубица, прекрасни жени кои ми го вродија мојот сенс за рационално, за да почитувам жени, за да мајчинството на преден план го ставам и така натаму. Па еве од трета мајка си најдов и животен сопатник со цврста рака. Зошто бе да не ги цениме жените? Ај кажи. Зошто да не ги цениме жените и зошто да не ги дадеме шанса да се покажат, да ни докажат колку вредат. Секој пат кога се случило тоа, резултатите биле позитивни. Еве, мојот говор тука го завршувам да не претерам. Ми се јават по емисијата и некои мои добронамерници и ќе почнат да напаѓат. Пак Сотир. Не, па сега тоа е. Морам да се разликувам од другите. Так. Еве, сега ги добивам првите знаци дека полека касна, ама треба да патуваме. Уште малку и ние ќе завршуваме. Што ми прави?
Дали мисли- Ајде, време е. Да. Дали мислите дека вакви иницијативи можат да влијаат врз Македонија и регионалните политики за образование и еднаквост во технологијата и на кои начини? Па може да влијаат, само голема доверба на жените. Жената, па мислам, добро се снаоѓа со технологијата. Овој сегмент не ми е многу проучен, ама, знаете како, у последно време избегнувам двете кафиче кај што го минувам пензионерски денови, одам во една поранешна кафана, а сега е читална, модерна, со компјутери, средношколци и основци. Јас сум едини старец таму, ја гледам 70-80% се жени со компјутери, тоест девојки, средношколски и студентки, а 20-30% се машки. Тоа ми е на 200 метра до моја станка што живеам во Кисела вода. И тоа кажува нешто, дека жените можеби почесто го отвараат лаптопот или таблетот го користат. Ова не ми е проверено, само појавно сум го видел и ова ми е као некоја хипотеза, да речеме. Треба да се истражува, да се виде кој повеќе и поуспешно ја користи технологијата. Видите, мораме да веруваме ние во жените. Кој не родил нас? Мајката. Од каде сме ја добиле првата убавина на светот? Значи, од мајчиното млеко, воздухот ни го дала таа. Па сега е малку да бидеме джентлмени современи. Ајде само вака, ние сме големи фрајери. А ваму во оговаркањата, сега малку ќе го симнам нивото во овој дел, ама многу убав пример ќе дам. Ама во оговаркањето кога збориме на локални вика, ајде жена му е главна, жена му го води на нос. Тоа не е лошо оговарање. Значи овој се прави фрајер, ама позади жената вратот кажува кај се врти главата. А како беше она изрека од многу одамна? За секој успешен маж постои вредна жена и паметна жена. Па тука некаде би завршил, малку да го тикнам сега негото. Колку е важно во ваквите конференции да се нагласува етиката, емоционалната интелигенција и човековото достоинство, како што потенцира председателката Гордана Силјановска-Давкова, и како тоа влијае врз практичната примена на технологијата? Најважно. Без етика нема одговорност, без емоционална интелигенција нема однос, нема воспоставување комуникација, а без кредибилитет, без како се кажува, без аура, хабитус, како изгледаш, како действуваш, како размислуваш, нема поединец кој е активен во општеството и успешен. Така да од голема важност се знае, ја направив лани една голема убава анализа за етиката, за должностите, дисциплината и така натаму. Не беше дочекано баш најдобро, бидејќи многу критикував, бидејќи реков дека сме бесрамно општество, општество која ги напушти сите правила на моралот и на етиката, па малку ме критикува, нека ме критикуваат. Новиот закон за јавно обвинителство веќе е во собраниска процедура и се најавува како реформа што треба да донесе поголема одговорност и транспарентност. Дали навистина ќе ја заакне независноста на обвинителството или пак постои ризик повторно да се отвори простор за политичко влијание? Треба и мора да ја зајакни, а опасноста за политичко влијание и лично на одбегнати елити секој пат постои, ама резистентноста, отпорот треба да биде се поголем и едноставно кога целосно ќе се направи реформата, кога ќе се склопат сите делчиња од мозаикот, мислам дека конечно ќе идеме напред и оние 2% ќе бидат минато. Законот се предлага во момент кога се води постапка за избор на нов државен јавен обвинител. Дали станува збор за вистинска структурна реформа на системот или повеќе за политички тајминг кој тешко ќе ја врати довербата на граѓаните во правосудството? Ти кажем едното и другото е тука некаде. Случајно се погоди тоа, бидејќи ако пред година дена изберавме нов обвинител, немаше да се случува. Не го избравме и не се случува, значи таа за мене е малку случајна коинциденција. Ама знаете како, кога сите закони ќе се привршат, бидејќи реформата не е само овој закон. Законот судски совет, за совет на обвинители, ЗКП, КЗ, сите закони се привршуваат
со новите мерки, со новитетите што се внесуваат, одговорност на суди, па се некој му текнал да нема одговорност на обвинители, па пак се прави некако што треба. Сега неделава што следува ќе има дискусија, доколку најдам време ќе се вклучам и така натаму, а јас тогаш можам да зборувам за заокружен, реформиран систем. А вака кога е во делови, јас не можам да се изјаснам од причина што го чекам финалето да видам сликата дали ќе испадне убава, мозаикот дали ќе биде добро срочен. Ама како тргнало, одиме натаму. Од Бристел пристигна информација дека амбасадорите на ЕУ децидно ја одбиле идејата за така нареченото обратно проширување на Унијата, што значеше доделување членство во ЕУ со ограничени привилегии и без право на глас во првата фаза, зашто првично слушнавме од премиерот Христијан Мицковски. Како ќе го прокоментирате ова? Дали сега паѓа во вода идејата за членство на Македонија во ЕУ до 2027 година? Очигледно паѓа. Ама знаеш како, нека го стопират, па ќе не примат како член во полноправно членство каде ќе имаме право на глас. И неко позната е она моја легендарна изјава од 2008 година дека ние никој пат нема да влеземе во ЕУ, ама тоа во Револ ја кажав, кога ни го направија тоа што ни го направија во Букурешт. Едноставно, додека ги имаме Грција и Бугарија такви какви што се, ние реално да гледаме дека во ЕУ не можеме да дојдеме. Ама кога ќе дојде новата генерација лидери на ЕУ, лидершип, кој ќе биде вистински европски лидершип, кој ќе го смени методот за влез во ЕУ, ние ќе сме првите што ќе бидеме примени, да ви кажам. Ја одговорно тврдам дека Украина и Молдавија пред нас нема да влезат. Ако влезат пред нас, тоа е распад на систем. Не сакам да зборувам за Црна Гора, Србија, кој Албанија, кој некој упорно не убедува дека се пред нас. Па ни случајно, бре луѓе, уште 2008 ние ги исполнивме сите услови. Па негде зајакнавме 2013-14, па имавме пад, па ни се случи пржино, па пак фативме приклучок со НАТО, ама под голема цена со името. Еве сега полека се движат работиве реформи, иако не со таа динамика што и јас сакам. И сега некој пак ќе ни кажува нешто. Абе, нека пијат кафе малку. Орбан, Орбан може да ни помогне. Нека му го покажи патот Орбан. Циничен. Нека пијат малку бугарите кафе, нека им направат американо, еспресо, макијато, айриш кофи. Видите како убаво се изразувам. Да. И топ Македонија еве тие на масата равноправна. Не, ова кажано е шеговито, ама многу реално е, да ви кажам. По објавувањето на документ од ЦИА, во кој се тврди дека Киро Глигоров одбил понуда од $100 милиони за промена на името, се отвори прашањето како оваа информација треба да се толкува од геополитички и историски аспект, дали станува збор за реална дипломатска иницијатива или за проценка на разузнавачките служби? Бети, ако е веродостојна, а мислам дека е веродостојна, ако не, како модерно фейк, ако не е фалсификат, тоа е нешто што ние кои се бавиме со ова го знаевме. Само не го знаевме износот. Значи, тоа е зародиш на тоа е Грилаткис аферата. Таму имам цела една книга за таа афера напишано. Не ја него, некој напишал, па ја читам. Значи, тогаш беше милион амфора и Ролекс саат. Толку тогашни обзнанија, толку кажа почитуваниот Киро Глигоров. Во книгата Македонија е се што имаме, каже и некои други работи, како доваѓале некои емисари, генерали, па му кажувале за шверцот, па тој бил против да се спречи тоа, па му се случи атентатот. Јас верувам во тоа. Сега, ама ако е тоа точно, е точно. А тоа се случило 90-тите години. 92-та. Ова што се случи со Заев и Ковачевски, ја тука не го изоставам Ковачевски. Заев ги постави тие гадните основи за промена на името, Ковачевски мораше да ги продолжи за да се финишира рамката француска и предлогот. Колку пари тоа коштало. И само едно ќе ви кажам. Пробавете во интернет една изјава на Ѓорги Иванов, не е било кој, председател на Република Македонија, кој кажа дека цената за промена на името во дипломатските политички
европски и светски кулуари се зборува била 150 милиона евра. Сега, таа изјава на Ѓорги Иванов ќе ја ставиме во контекстот на сите придобивки како премиер што ги има ајде и бизнисмен Заев направено, Македонија со сите лаборатории за марихуана, јахтите и становите и апартманите во Грција и фамозното Дубај, каде што се уште не знаеме што све има, ама знаевме дека влезот бил ригорозен. Тамо не знам колку 500.000 или милион долари се барало за влез, за државјанство, за бизнис, за озона. Кога сето тоа ќе се стави во еден контекст, парите од РЕК Битола, едните се во еден насока кон Струмица, другите се Скопје Куманово, трети се во избеганата насока на овој Ковачевски од директорот РЕК Битола. Кога сето тоа ќе се стави, ќе се види дека сумата што ја кажал Ѓорги Иванов можеби и мала. Можеби и мала е сумата. Јас верувам, значи, да одговорам бете ова, треба некој да истражува. Јас во анализата што ја правев 2024 дојдов до некои податоци како се финансират нашите недобронамерници од воената линија, военото разузнавање на Грција, кој е центарот овде во Македонија, бугарското воено и дипломатско разузнавање, кој е центарот овде, и некои протоци српско-грчко-кипарски на пари и во медиумите и медиумската сфера кои се центрите. Тие три центра ги кажав и со име и презиме, и со медиуми, си навлеков проблеми, апсолутно не се секирам. Мора е трибуна, мора е независен, мора е слободен печат. Кој што сака нека мисли, токовите финанси ќе го кажува тоа. Има списоци на експерти и интелектуалци што земале пари да ја олеснуваат работата на Заев со грците. Има друг список што земале пари да олеснуваат работата со Баче Борис. Се знае, само треба да се действува. Ајде, новиот обвинител нека засука ракави и нека покаже колку пари кошта промената на името на Република Македонија. Господине Костов, со оглед на декласифицираниот документ на ЦИА дека во 1992 година одбил 100 милиони долари за промена на името и изјавата на Миле Левков која доследно гласи: ако Киро Глигоров како поранешен председател одбил да земе 100 милиони долари за промена на името, колку Заев и Филипче имаат земено за продажба на името Македонија? Тоа е прашање кое што се наметнува по овој случај и тоа е сосема легитимно прашање кое треба да биде јавно одговорено, како што рече Левков. Како го оценувате ова од правен и политички аспект и дали ваквите сомнежи треба јавно да бидат разјаснети? Вие рековте веќе треба новиот јавен обвинител да ги засуфа каракавите. Да, се кажав. Ајде да го земеме плајвазот и ајде да собираме оној колку имаме информации, ќе видиш дека многу пари се во игра. Пази, 5 тона во Србија, 40 до 50 тона во Македонија, израчунаа неко 350 милиона евра, ама има и период, вика Тошковски, овој Панче, министерот, синоќа кај Бетменот, кој се уште не е сработен. Тие пари што мислите од каде? Туку така од небото паднаа. Што мене и тебе, бе, и он не ни паднаа, бе. Што на мене паднаа? Сте немале среќа. Или, еве, ќе си живееме со своите раци, од своите раци и од својата глава. Така да, само додатно истражување, и медиумско новинарско, и експертско, и полициско, и финансиско, и правничко, и јавно обвинителско, и пресудување. За веки веков да ги ставиме на тапет и на зид тие што не продадоа најсветото, најсветлото името Република Македонија, најголемиот, ви тврдам, светски бренд, бидејќи сите се тепаат за него. Ако не е голем светски бренд, зошто грците го сакаат, зошто бугарите го сакаат и така натаму. Слушателка наша Мена прашува, а дали можеше банката да ги стопира парите да не излегуваат надвор од државата? Па тие не одат такви токови на почитуваната слушателка да ја кажа. Тие пари се внесуваат на некоја замислена сметка во банка во друга држава, па преку инвестиции
и фондови специјални се внесуваат делумно во Македонија, па со таа сума се развива бизнис, па овој бизнис извезува, и еве кај извезува во Дубај извезува, овој Ковачевски што е во бегство не знаеме кај извезува, па ни Груби не знаеме кај извезува. Затоа што го немаше 14 месеци и што мислеше, што правише он? Па парите ги сокриваа со Али Ахмети, бидејќи тие многу пари завртеа со Бехтелиенка и така натаму, со лотарија, еве, малите 8 милиона, ама не се мали, као кула од Дубај се 8 милиона. Значи, не одат така тие пари и туку тъп, бишо сока сега уја па ќе ги фати. Не. Тија преку специјални линии, тоа се вика перење на пари. Перење на пари се озаконуваат и туку тъп ти гледаш премиер богаташ. Како теднаш премиерот... Од 2 тагли ајвар не се станува милиардер. Мамас and папас. Значи, да бидеме начисто. Не одат тие преку државните линии, преку банкарски сметки и така натаму. Да ги провериме, туку Македонија може сиромаси ќе испаднат. Ама, на тоа постојат меѓународни институции кои ги проучуваат финансиските токови. Имам јас во фамилијата еден експерт, мој братучет, од 2 сестри и деца сме, кој е експерт во Америка е школуван, ми има нацртано шема како тоа оди и јас се фатив за глава. Јас се фатив за глава. Вика, Баце, значи тоа е кавадаречки, кавадарчанец е, Јордан Трајков, вика Баце, полојно од ова да е точно, вика, они се успешни. Они, вика, имаат у 3-4 држави, у 3-4 финансиски раја, вика, пари, и оттамо сега они, вика, ќе инвестираат во Франција, во Дубај, во Италија или било каде, и парите ќе се легални. Ама меѓународните институции ги бараат тие токови и во добар случај ги наоѓаат. Туку тъп гледаш замрзнување на капиталот на Рајко Петров, на Сотир Костов. И ние треба малку да видиме што има во тоа Монте Карлото, и ние треба да видиме тамо што се случувало, и ние треба да видиме Ферари, Мерари, се ќе дознае. Андреј Жерновски, моментално член на извршниот одбор на СДСМ, ја повика ВМРО ДПМН доколку смета дека Преспанскиот договор е штетен да го врати старото име. Дали ваквата реторика представува политички парадокс, ако се има предвид дека токму владата на Зоран Заев од СДСМ го промени уставното име? Дали станува збор за политички притисок или за реален повик за одговорност? Депресија. Ја ќе кажа. Тоа дете го знам од мало. Значи, од 94-та, Демократска партија Гошев која правеше, сум работел со нив, па во Сојуз со ВМРО беа, па локални 96-та и до тука некаде 97-та сум работел со нив. Значи, тоа дете доби од ова држава се. Ама стана нереализиран дипломат. Еднашка не насилно, на не добар начин стана председател, па после смени друг председател на ЛДПС, ја ви ја кажувам неговата историја која е. Во центар ги направи најголемите глупости во позадината на прогонот политички на судијата Панчевски и Жерновски како градоначалник. Му ги растурил кредитите со Комерцијална банка. Ке се изненадите колку работи знам за тие политички притисоци. И му направиле што му направиле, само и само да го оцрнат, за да го стават во затвор, бесправно. Значи, сетете се што беа исценираните пачките, он као се гордее со тоа, ништо не испадна од тоа, се си дојде на своје место, и сега, тој човек, замислете, секретар за меѓународна соработка на СДСМ. Ете тија бети перспективата, сета перспектива и иднина на СДСМ. Човек кој потекнува од друга партија, човек кој бил лидер на партија, човек кој предал партија, човек кој има сменето, оној Милевски, он го смени, да ви кажам, амбасадор е каде е сега, па момчето од Битола. Он ја устолици Зајкова, па не му цвета со Зајкова розите, па отиде во СДСМ, чудно, некако Филипче го вреднува 100 максова него. Нека му е со среќа,
перспективата му е, да ти кажам, многу розова и почнав со зборот и завршувам со зборот депресија. Ви благодариме, господине Костов, како и секогаш ни беше особено задоволство што бевте гостин во Македонски корени. Ви посакуваме пријатен остаток од викендот и се најдобро со вашите најмили секако. Пријатно до слушање и до скоро довидување во Македонски корени. Благодарам за се на вас, за довербата што ми ја давате. Денес се трудев малку да сум така духовит, занимлив, да излеземе од наобичното клише, ама ете бев среќен што сам прв пат воспоставив линк, се прекина еднаш, два пати, ама еве, да на крајот го довршивме. Да сте ми живи и здрави, корени македонски да се вечни, со убави песни и ора и подобро утре за Македонија, како економско, така и социјално, така и на секој план. Уште еднаш, секој е добро за вас. Остануваме во контакт и среќен пат таму каде што отиде и се слушаме и гледаме повторно овде.